Шампионот на Македонија, екипата на МЗТ Скопје за новата сезона од првата кошаркарска лига на Македонија се засели со босонско-српскиот интернационалец Милош Копривица, а 29-годишникот во аеродром пристигна од унгарски Копошвар. Предходно, МЗТ Скопје се засели со Брандон Слайн, а продолжена соработката со браќите Стојановски, Марко Баковик, адресот на шампионот во новата сезона ќе го носат и Бојан Крстевски, Марин Петков, Андреј Андоновски и Мартин Миловановик. Работнички за новата сезона се засели со поранешниот младински репрезентативец на Македонија, Оливер Двојаковски, а кој доаѓа од редовите на Евроникел од Кавадарци. Следната сезона адресот на работнички ќе го носи Дамјан Робев, кој доаѓа од лутиот ривал МЗТ Скопје. Македонскиот репрезентативец Амар Хот го напушти Вардар и се пресели во редовите на работнички. Пелистер за новата сезона се засели со битолчанецот Виктор Ташовски, кој доаѓа од редовите на ТФТ, а е продолжена соработката со Лука Стојановски. На тренерската позиција во битолскиот тим, кој е вице-шампион на Македонија, е назначен Александар Петровик.